Во рамките на проектот ЛАГНЕТ во источен и југоисточен плански регион, Здружението Целор, Центар за локален развој Радовиш, денеска во Кочани одржа трибина за презентација на мрежата на лагови, како и на ЛАГ Брегалница Зрновци, Здружението за рурален развој на територијата на општина Кочани, Македонска Каменица, Виница, Зрновци, Пробиштип, Чешиново, Облешево, локална акциона група Брегалница. При тоа беа презентирани проектот и проектните активности преку спроведените активности, остварените цели и резултати, влијание и одржливост на резултатите и други дополнителни активности. Целта на овој проект е подобрување на комуникацијата, а и подигнување на капацитетите, пред се на лаговите во Источна Македонија, а и на локалните чинители, со која што нивна задача е да го подобрат рамномерниот локален развој во руралните средини. Со овој проект сакаме да обезбедиме и веќе обезбедивме обуки пред се на младите членови на граѓанските организации, на локалните самоуправи и на сите други заинтересирани чинители да можат да спремаат проектни документации, а пред се квалитетно стратешко планирање, со цел да се приближиме кон стандардите на ЕУ и да ја спроведеме мерката за рурален развој, односно онаа програма што во ЕУ се вика Лидер. На јавната трибина беше извршена презентација и на Здружението за рурален развој на територијата на општините Кочани, Македонска Каменица, Виница, Зрновци, Пробиштип, Чешиново, Облешево, локална акциона група Брегалница, преку досегашните спроведени активности и наредни чекори и планирани активности. Јавната трибина заврши со дискусија со учесниците, прашања и одговори, како и предлог активности и проектни идеи.